Добар ден, криптоентузијасти. Денеска имаме лајвстрим, значи тоа останува сѐ уште на распоред, макроекономија и крипто, но ќе биде малку подоцна од вообичаено, за жал, затоа што денеска мораме да присуствуваме и на Крипто Хаб Малта. Потенцијално ќе бидеме и кратко на бина, во најава на она што ќе се случува во Македонија. Нормално зборуваме за големиот офлајн митап во Битола, оваа недела во недела, во нормално Народниот театар на Широк сокак, во 11 часот. Така да сѐ е подготвено, ве чекаме нормално на овој настан. А вечер, како што кажав, прво ќе имаме пренос во живо од Крипто Хаб Малта на тема колку е безбеден кодот на вештачката интелигенција, верувам дека ќе ви се допадне. А веднаш штом ќе се вратам дома, продолжуваме со стандарден лајвстрим, а тоа е макроекономија и крипто, каде што ќе имаме апдејт за нормално војната на Блискиот Исток и последиците од истата, а потоа ќе разговараме и за сѐ што е поврзано со макроекономија кое што е актуелно денес. Така да се гледаме во текот на вечерните часови.